Танчерите со Даунов синдром од танцовото студио Dancers United учествуваа на Светското првенство по модерни танци во Данска. Со каков исход се вративте од натпреварувањето во Копенхаген? Во Данска од 17 до 21 октомври се одвиваше Светското првенство во хип-хоп, електрик буги и брейкданс. Дечките со Даунов синдром се натпреваруваа во категорија паратанц интегративна хип-хоп група мала и го освоија третото место. Од кога постои танцовото, од кога функционира танцовото студио, каде сѐ се имате натпреварувано до сега и колку пати имате учествувано на светските првенства? Dancers United МК постои веќе пета година. Со дечките со Даунов синдром работиме 4 години и со нив се имаме натпреварувано 3 години на државното првенство, каде што се они државни прваци на Република Македонија. Минатата година бевме во Австрија на истото светско првенство, каде што го освоија шестото место. На кој начин танцувањето и останатите активности им се од помош на лицата со Даунов синдром? Како што би рекол наш ученик еден Кико, во здраво тело, здрав дух, значи танцот е многу важен за психофизичкиот развој на дечките со Даунов синдром, генерално на сите, и им помага во социјализација, како и во инклузија во друштвото. Како течеа подготовките за Светското првенство по модерни танци во Данска? Па вака, дечките вежбаат конкретно веќе 4 години, а за Светското првенство има зголемен број на часови во текот на неделата и се спремавме веќе некој одреден период, неколку месеци. Каква беше реакцијата на танчерите по освојувањето на третото место и дали очекувавте ваков успех? Па секако дека не очекувавме, дечките беа презадоволни, имаше многу насмевки, солзи радосници.